Дозволете пред се да заблагодарам за поканата. Чест ми е денес да бидам присутен овде на овој отворен ден на Универзитетот Свети Климент Охридски. Дозволете да честитам големиот јубилеј, за мене е огромен, 44 години постоење, традиција, тоа не е мала работа, Битола е универзитетски центар. И еве и во оваа прилика сите собрани, сите пријатели на УКЛО, како рече ректорот, тука е социјалниот, локалниот економски социјален совет, тука е општина Битола, пријателите, многу претприемачи, многу можности и за младите да се покаже на овој саем, на овој отворен ден, кој во чест на јубилејот на универзитетот не собра сите пријатели на универзитетот овде, да покажеме уште една спремност како град да ја дадеме нашата срдечна поддршка, помош, меѓутоа помош и за локалната самоуправа, зашто тоа е базата од која сите ние ги собираме и искуствата, науката, меѓутоа и многу млади надежни луѓе кои сакаме да останат овде. Во оваа прилика, еве, заедно со ректорот ќе промовираме и практикантството, 22 студенти на трета и четврта, меѓутоа тоа, знаејќи ќе го, тоа е прв чекор, ќе продолжиме и понатаму. Ќе ја прошириме и таа граница, ќе ја паднеме за прва и втора година. Тоа ќе значи многу помош за локалната самоуправа, а и голема пракса, фактички искуство за идните граѓани на Битола, кои ќе се обучат, ќе видат она што го работи локалната самоуправа, можностите кои ги нуди за вработување овде и се надевам дека, велам, заедно сите сплотени како што доликува на ваков град, ќе изградиме добра иднина за нашите деца.